Во македонскиот парламент беа нападнати оние кои се залагаат за европскиот процес, изјави еврокомесарот за проширување Јоханес Хан во интервју за Австријски стандард. Ќе биде неправедно сега да кажеме дека со тоа заврши перспективата за придружување кон Унијата, но доколку нешто слично се повтори, тогаш ќе биде загрозена европската перспектива, додаде Хан. За дел од аналитичарите, оваа порака на Хан укажува дека меѓународната заедница ги има извадено ракавиците кога се зборува за состојбите. Посетата на заменик државниот секретар на Соединетите Американски држави ги, според Митко Гаджовски, успеала да го смени ставот на председателот Иванов за давање на мандатот. Во насока да после средбата со господинот Хоити се изнајде модус како да се предаде мандатот на мирен начин, без при тоа да Република Македонија западне во подлабока криза. Ји, пак прашан за можни санкции кон македонски политичари, порача дека не треба да се тестира решеността на САД да помогнат на своите партнери. Во нашите односи со сојузниците или партнерите или со противниците, ние сакаме да одговараат за тоа што го кажуваат или прават. Нема да навлезам во детали како би го направиле тоа, но знаете дека Соединетите Американски држави се сериозни во своите намери и во тоа што се подготвени да го направиме, да помогнеме на своите партнери. Гаджовски пак подсетува што се случи после предходната посета на ЈИ на Македонија. Во Република Македонија се поднесува неколку оставки од високи државни функционери, како што се Милена Киевски, Гордана Јанкуловска, директорот на УБК Сашо Мјалков. Денеска се обидовме да добиеме став и од кабинетот на председателот, каде прашавме дали има промена на неговиот став за давање на мандатот и кои се конкретните гаранции што ги побара Иванов од Заев за заштита на Уставот и унитарноста. Но од кабинетот не добивме одговор.